Почитувани, сакаме да ве информираме дека ВМРО-ДПМНЕ, преку советничката група на ВМРО-ДПМНЕ, која е мнозинство во Советот, на последната седница ја изгласа одлуката за ослободување од комуналии на инвеститорот на општина Гази Баба, со цел изградба на детска градинка во населеното место Стајковци. Сакаме да потсетиме дека овој проект е проект предложен од ВМРО-ДПМНЕ и истиот е започната постапка од локалната власт која ја предводеше ВМРО-ДПМНЕ. Затоа барам веднаш, без одлагање, да се отпочне со изградба на градинката, спортската сала во основното училиште Кирил и Методи и спортско-рекреативниот центар, кои се од големо значење за жителите на Стајковци и околните населени места. ВМРО-ДПМНЕ и советничката група на ВМРО-ДПМНЕ секогаш ќе делуваат во насока на решавање на проблемите со кои се соочуваат граѓаните и излегување во пресрет на нивните потреби. Граѓаните на општина Гази Баба заслужуваат многу повеќе отколку популизам кој го шири градоначалникот Борче Георгиевски. Ви благодарам.